Различностите се огромно богатство на нашата земја. Како што знаеме, Македонија низ векови била крстопат на разни војски, на разни трговски патишта и ден денес е тоа. Мислам дека тоа е огромно богатство затоа што низ векови они дали имале среќа, дали биле толку мудри и паметни, успеле да го сочуваат она што е најдрагоцено. Она што е нивни етникум, она што е нивна култура, јазик, обичаи, секој етникум почитувајќи ги другите, успеал да остане свој и да биде дел од едно такво заедничко општество во една таква хармонија. Има и други мислења, се разбира дека тоа може да биде и проклетство на едно општество, но јас не се согласувам со тоа. Мислам дека секако обид на мајоризација или на воспоставување на некој можеме да кажеме и вештачки ред на доминација на мнозинството води во едно друго поле кое што мене не ми се допаѓа, кое што никогаш и не било не водело во некаква светла иднина. Само почитувањето на различностите, само правење таква една разлика може да создаде една хармонична заедница каде што секој поединец кој ќе се чувствува слободен, каде што се почитуваат неговите права, може да го даде својот максимум, својот придонес во таа заедница.